Господине Таравари, имаме малку чудна ситуација. Вие славите победа во Гостивар, додека лидерот на партијата Зијадин Села не ги признава изборните резултати. Како го толкувате тоа? Значи, ја немам точни информации што се случило во Струга. Не сум се видел со лидерот, се слушнаве по телефон, ми честита. Ќе седнеме со него, ќе анализираме, ќе видиме дали имало злоупотреби на во гласачките места во Струга. Знам дека тоа е морален победник во Струга, бидејќи во првиот круг го победи, по советничка листа победи, го победи Рамис Мерко и сега взема огромен број на гласови, меѓутоа не знам како се случило. Ако Заев и Спасовски се толку непринципиелни и расипани, како што велите, тогаш зошто останувате во владата со нив? Заедно се боревме за одредени работи да се сменат во државата. Не очекувавме да биде малце полошо од колку порано. Јас се надевам дека господинот Заев има добиено одредени пораки од нас и од меѓународната заедница, дека сепак се нарекува како реформски премиер и би требало да постапува малце поинаку. Ја разбирам дека нивен партиски став било да го подржуваат господинот Бејта. Меѓутоа не со половина час говор да се држи во Гостивар дека Арбен ќе биде министер, тој ќе биде премиер, а Невзат ќе биде градоначалник. Граѓаните се тие што одлучуваат, затоа излегуваме на избори. Ако веќе не се одите од влада, дали постои опција и Беса да влезе во владата? Ние сме за да биде владата постабилна, барем додека се Македонија се вклучи во европските трендови, значи додека се прими во Европска унија, барем да добие позитивни препораки и таму ќе помогнеме како што можеме, со се што можеме. Би сакале од и пред се ни е битно Македонија да чекори по евроинтеграциите, по НАТО интеграциите. Меѓутоа, бараме коректност и од другите страни кои што се дел од владата. Мислам дека до сега ние сме биле повеќе од коректни, значи сме влегле во влада безусловно, кога ДУИ зборуваше за пет опции за можни идни влади, кога ДУИ веќе ги имаше распроделено министерските места, ние велевме дека постои само единствен пат, дека треба да има нова влада, дека треба да има нови правила, дека треба да има правда и мир. Меѓутоа, по последните избори, ја искрено да ви кажам, веќе постојат сомнежи дилеми. Мене ме прашува порано дали му веруваш на господинот Заев, искрено мислев дека му верувам, тоа сум му кажал и нему. Меѓутоа, да се поддржи Рамис Мерко и одредени луѓе кои јавно се, сите граѓани на Македонија знаат дека не се баш чисти луѓе, мислам дека не е баш како што треба. Дали вашата победа во Гостивар и поразот на Зијадин Села во Струга може да го отворат прашањето кој треба да биде лидер на Алијансата за албанците? Нема сомнение дека лидер на нашата партија е господинот Села. Тој убедливо победи. Нашата листа е победничка само во Струга. Во Гостивар ние искрено со листата изгубивме од ДУИ, така да нема дилеми кој ќе биде лидер на партијата, тој си продолжува. Мислам дека вака ќе има и повеќе време да и се посвети на партијата. Ние имаме раст од 36.000 на 51.000, ако не се лажам. Така да нема дилеми и никакви, да речам, разговори за тоа кој би бил лидер на партијата. Тоа е икона на партијата и ќе продолжи да биде лидер на партијата. Ја ќе стојам одма позади него, бидејќи заедно ја почнавме оваа работа и заедно ќе ја истераме до крај, додека бидеме прва партија кај албанскиот блок. Лидерот Села вели дека меѓу етничките односи сега ќе бидат полоши бидејќи македонците решиле кои ќе бидат градоначалници во места со доминантно албанско население, но токму и вие господине Таравари добивте подршка од голем број на македонци кои гласаа за вас. Апсолутно, победата не е моја. Победата е на гостиварчани. А во гостиварчани ја ги подразбирам сите. Албанци, турци, македонци, роми, бошњаци, македонски муслимани, сите. Значи победата е на гостиварчани. Меѓутоа во Струга се случи и во Гостивар СДСМ беше комплетно. Се мобилизира комплетно против господинот Села, кој што не заборавајте, ако некој плати цена за новото мнозинство, за избор на новиот председател на парламентот, тоа е господинот Села. Јас сум му кажал и на господинот Заев во разговор со него, за Гостивар може да дојадете премиери уште пет пати, уште шест пати, нема да влијаете. Значи, незадоволството на народот не може да го купи или да го пренасочи некој. Меѓутоа, во Струга не е човечки, пред се не е човечки да се отиде во Струга поради господинот Села, барем да имате индиферентен став. Никогаш ние не сме побарали од СДСМ да не подржат. Само да бидат индиферентни, да не остават,
да се надпреваруваме со дуи, бидејќи на ваков начин супримираме надпревар. Знаете, во првата рунда во гостивар, ја бев 400 гласа позади Бејта, 495 гласа позади господинот Бејта, против ја бев сама тие беа заедно со ДСМ и дуи. Така да, ние не сме побарали никогаш од господинот Заев да не поддржува, туку да не остави да се надпреваруваме со дуи. Бидејќи и тој повеќе пати кажал дека дуи е вмешано во многу нечисти работи.